Благодарам председателя, почитуван заменик министар, почитувани колеги пратеници. Со овој амандман, како што кажав, се предлага да се обезбедат средства за изградба на регионална депонија кој што ќе го реши долгогодишниот проблем на овие неколку општини кои што ќе бидат опфатени. Регионалната депонија е предвидена да биде во Росоман, со трансфер станици во Велеска, Вадарци и Неготино, дополнително ќе бидат опфатени општините Чашка, Градско и Демир Капија, значи 7 општини со еден проект се решаваат, односно нивниот горлив проблем кој што трае веќе со години, и ова е еден проект кој што е осмислен од Вардарски плански регион, но со оглед на висината на средствата предпоставувам дека нема да се прифати. Само накратко сакам да образложам зошто ова го поднесуваме. Европската комисија во заштита со борбата, односно во согласно со борбата против корона кризата, предвидеа 750 милиарди евра за грантови за сите земји кои што ќе аплицираат неповратни средства, од кои 30% се наменети, односно 225 милиарди евра, од тие пари се наменети за проекти кои што се пријателски настроени кон заштита на животната средина. И сметам дека тука ние наместо да ги искористиме сите оние фондови кои ни се нудат, сите оние можности кои ни се нудат од страна на Европската комисија и од страна на сите останати фондови кои што инвестираат во такви работи, ние практично ништо не превземаме. Од друга страна, Европската унија реагира поради нереализираните проекти за кои има проектна документација, затоа што тие не се застануваат. После оваа проектна документација практично ништо не се прави, односно немаме ние предвидени средства во буџетот за никакви понатамошни постапки и тука завршува се. Проектната документација за некои проекти кошта и милион, и 2, и 3 милиони евра. Знаеме дека се прави долги периоди, од неколку месеци до неколку години може да биде. И после доколку не се реализира тој проект, имаме промена на тековите, промена на цените и така натаму. И тука практично тие проектни документации се пропаднати или треба да се прават нови. Например, еве имаме една проектна документација пред 20 години која што е направена за изградба на кеј во Велес, и од тогаш наваму ништо не е реализирано, без разлика кој да бил на власт, не се смогнале сили да се направи такво нешто, и таа веќе е надвор од функција, значи треба да се направи нешто ново. Од ваша страна имаш исто така забелешки, бидејќи овие се големи проекти кои што чинат многу пари, кои што барат повеќе време, да ги земеме помалие проекти, па тука малку да имаме некои разгледување. Еве, ние предложивме неколку поситни проекти кои што за жал исто така беа одбиени. Долготрајните проекти факт е дека не можат да се реализираат за овие 2 месеци, јас се согласувам тука со вас. Меѓутоа, оние кои што можеа да се реализираат во краток рок, тие повторно беа одбиени. Тука пред се ќе кажам за оној вчерашниот амандман за пошумувањето, бидејќи навистина во национални шуми се предвидени само 18 милиони денари, кои што се многу малку за пошумување на територија на Република Македонија. И оној што го предвидевме за социјалните, односно за солидарните станови, исто така беше одбиен, кој што можеше да се реализира многу брзо. Имаме страшно ниска искористеност на ИПА фондовите и затоа тука сакам да дадам една насока кон вас, кон сите останати колеги, сите кои што можеме нешто да промениме, дајте да тргнеме од нашите општини. Не може во една општина да имаме одделенија за локален економски развој кој што работи со тројца вработени, каде што навистина проектите не можат ниту да ги стасаат, ниту да ги реализираат. Сакам да направиме едни функционални општини, да инвестираме во зајакнување на капацитетите на сите локални единици. Затоа мораме малку подобро да мислиме, и пак ќе речам, дајте да го насочиме на редниот буџет, иако овој поради вашето одбивање знам дека ќе го одбиете целосно амандманот. Дајте да ги насочиме онаму каде што би можеле да успееме. Затоа, поради тоа, како што кажавте дека амандманот се одбива, јас го повлекувам амандманот и ќе оставам повеќе простор за останатите. Ви благодарам.